За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите телешки котлет на градинарски начин. Месото го сечеме на парчиња. Котлетите ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Потоа ги пржиме во намрсена грил тава на огнен. Морковите ги сечкаме на коси кругови. Карфиолот го разлистуваме на цветови. Главицата кромид ја сечкаме на резанки. Во тенџере на оган со вода ја ставаме коцката да се вари супа. Во друго тенџере со вода на оган ги ставаме морковите да се варат. Во трето тенџере на оган со вода ги ставаме цветовите карфиол да се обарат. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Во тавата ги редиме испржените котлети. На преостанатата мрснотија во грил тавата ги пржиме резанките кромид. Потоа во грил тавата ја налеваме супата. Содржината од грил тавата ја претураме во тава за печење. Тавата ја затвораме со алуминиумска фолија. Ја ставаме во рерна. Печеме 90 минути на температура од 180 степени. Со лажица решетка ги вадиме обарените цветови карфиол од тенџерето. Во тенџерето на оган со загреано масло ги пржиме боранијата и грашокот. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме зачинка плус, промешуваме. Потоа котлетите скалесто ги сервираме на чинијата за сервирање. На чинијата ги сервираме парчињата варени моркови, испржените боранија и грашок и обарените цветови карфиол. Украсуваме со еден цвет виолетов карфиол и две гранчиња кобар. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!